Почитувани граѓани, Општина Берово ја продолжува изградбата на инфраструктурните објекти во општината, со кој го подобруваме квалитетот на живот на граѓаните на подрачјето на целата општина. Се наоѓаме на улицата Прохор Пчеински, која беше изградена согласно програмата во претходната буџетска година, за која се средства беа издвоени и од кабинетот на министерот без ресор Музафер Бајрам. Годинава, со поддршка на Советот на Европа и буџетското учество од буџетот на општина Берово, е предвидено изградба на цевковод и водоводна линија во должина од 550 метри и изградба на пумпна станица, со што ќе се овозможи целата донација да од буџетот на општината и донаторот ќе се издвојат средства во износ од 958.000 денари, со што граѓаните конечно во овој дел од градот ќе добијат вода за пиење, која беше главен комунален проблем во претходните години. И покрај здравствено-економската криза погодена од корона вирусот, општината дава страшен приоритет и силно е насочена кон реализација на инфраструктурните проекти. Градиме и ќе градиме по план и во идниот период, со што ќе ги подобриме условите за живот во општината. Значи, можеме подобро и можеме повеќе.